Активностите за изградба на фонтаната на мини плоштадот пред пензионерскиот дом се реализираат според предвидениот план. Директорот на јавното претпријатие Стипион 2011 Сашко Протогеров денес беше на увид за да види како течат активностите. Се работи на изградба на фонтаната и тоа интензивно се работи. Во моментот се спрема за бетонирање на темелите. Планираме активноста да заврши негде за недела, за десетина дена. Напоредно со овие активности, екипите на јавното претпријатие Стипион реализираат и активности поврзани со урбано уредување. Екипата на јавното претпријатие во моментот работи на изградба на тротоар на булевар ЈНА. Работиме на обележување на хоризонтална сигнализација во централното градско подрачје, потоа замена на сијалици, имаме чистење на атмосферските канали во населба Железничка и во населба Автокоманда. Инаку, откако фирмата Бауер, која е задолжена за активностите за изведба на фонтаната, ќе ги заврши работите, екипите на јавното претпријатие Стипион ќе пристапат кон партерно уредување на делот кај фонтаната.